Клиниката за токсикологија била донесена пациентка која што дневно пиела и по 70 таблети диазапам од 10 милиграма. Оваа зависност и попречила целосно во функционирањето на нејзиниот живот. За ваквата состојба, но и за откажувањето на диазепами и други вакви таблети, разговараме со доктор Андон Чебишев од Клиниката за токсикологија. Докторе, првично која ми кажавте 70 таблети, мислав дека вие сгрешивте, но после во разговор сватевме дека тоа е сериозна бројка. За што станува збор? Впрочем, не се работи за грешка, се работи за вистина и таа злоупотреба на медикаменти, во кои што медикаменти спаѓаат и оваа група на лекови, кои ние ги нарекуваме бензодиазепини, тука се популярните диазепам или епаурин, лексилиум, хелекс и така натаму, се многу злоупотребувани во целиот свет. Значи, тоа е глобален проблем со кој што се соочуваат здравствените работници во целиот свет. А со тоа што, знаете, порано сите ние кога станувавме наутро, денот го почнувавме со утринско кафе, па после тоа одевме да си ги завршиме нашите работни обврски или тоа што имаме во текот на денот планирано. Денес се повеќе граѓаните на место со утринско кафе денот го започнуваат со диазепами. Тоа е многу жално. Значи, сите во овој динамичен начин на живење гледаат полесниот начин за подобро да се снаоѓаат во текот на денот и обврските кои што ги имаат во текот на денот полесно и по лефтерно да си ги заврши. Така, на вашата клиника има програма за откажување така од ова веќе така голема зависност. Како да се стигне и колку време треба да се почне за да има успешно лекување? Така е. Ние веќе четврта година спроведуваме протокол за детоксикација од бензодиазепини. Се уште можам да кажам дека срамежливо доаѓаат пациенти кои што имаат сериозни проблеми со злоупотреба на бензодиазепини. Меѓутоа, сепак охрабрува фактот што до сега имаме третирано околу 150 пациенти. Значи, зборувам за пациенти кои што не злоупотребувале по 5 диазепама на ден, кои што некаде се и тераписка доза, туку пациенти кои што злоупотребувале и по 50, па и 70 диазепама од 10 милиграма на ден. Значи, успехот е, до сега ние сме презадоволни од овој протокол. Имаме десетина пациенти кои што доаѓаат редовно на контрола, кои што се крајно излечени, значи се дисциплинирани, ги слушаат нашите совети, биле овде на престојка нас, после тоа ја примале потребната терапија и сега немаат проблем со диазепамот. Меѓутоа, има многу пациенти кои што доаѓаат после првичниот успех, веќе не доаѓаат и јас мислам дека тие повторно запаѓаат во зависност. Затоа апелирам, сите кои што имаат проблем со злоупотреба, кои што се зависни од диазепам, не можат да функционираат, не можат да го почнат денот, не можат во текот на денот да си ги вршат своите обврски и работни и домашни, заради тоа што мораат да примаат диазепам, да дојдат овде кај нас, да се обратат на нашите екипи, на нашите доктори кои што се обучени за таа работа и тие јас гарантирам дека ќе им помогнат. Така, ви благодарам за гостувањето. Лидија, мислам дека оваа информација што ја даде доктор Чебишев е многу значајна, затоа што знаеме дека најчесто секој зема диазепам за да си помогне или за да се смири, но сепак така не може да го реши проблемот, туку да додаде да има или дополнителни заболувања.